Ова е терминот кога ќе го имаме и првиот разговор во денешно издание на утринската програма. Се интерес за кариера на факултетот за ветеринарна медицина Скопје со полна пареа работи и со активностите кои ги има со студентите, со работките со средните училишта, но и со останатите универзитети. Ова е темата на која што разговараме со професор доктор Благица Сековска, која што доаѓа токму од ветеринарниот факултет. Добро утро ви посакувам и добре ни дојдовте. Добро утро ви, благодарам на поканата. Благодарам што одговоривте на нашата покана. Имаме многу што да говориме, затоа веднаш ќе почнам. Ви како раководител на центарот за факултетот за ветерина имате навистина голема агенда, а најново е дека соработувате со средните училишта и подпишувате меморандуми за тесна соработка. Па видете, соработката со средните училишта е неминовна. Од причина што од гледна точка еве на кариера, од гледна точка на учениците, нивниот кариерен развој започнува на крајот на основното образование, кога одбираат средно училиште во кое што сакаат да го продолжат образованието, непосредно на таков начин, помалку насочувајќи се, иако не е непроменлива таа одлука, кон високо образование понатаму. Ние како факултет за ветеринарна медицина, нормално дека сме заинтересирани да имаме добра соработка, да ни доаѓаат добри ученици од средните училишта и со цел да понатаму ние да изградиме добри ветеринари кои што се потребни за многу работи во едно општество. Ова со средните училишта, всушност, ние забележавме дека децата, учениците, не знаат што всушност значи ветеринарна медицина. Во нивната свест, представата за ветеринарната медицина е само лекар кој што лечи домашни миленичиња. Да, ветеринарната медицина е и тоа, но и многу повеќе од тоа. И тоа е причината поради која што сакаме со соработка преку едукација која што ние би им ја понудиле да им покажеме малку повеќе што значи ветеринарната медицина. Професорке, така, морам да прашам колку е важен ваквиот кариерен центар за студентите? Видете, секаде во светот вообичаено е да постојат кариерни центри секаде каде што треба учениците и студентите да се насочуваат. Кај нас ваквите кариерни центри се во, да кажам, рана фаза. Од пред неколку години со законска регулатива започнато е да се формираат такви центри, но јас со мојот ангажман таму и покрај другите нели активности како професор ги имам на факултетот за ветеринарна медицина, сфатив дека ова е навистина многу интересна и многу потребна активност за студентите, бидејќи представува нивно насочување, нивно помош за да се поврзат со бизнис заедницата и исто така помош да сфатат што од сите можни аспекти кои што ветеринарната медицина ги нуди како опција за идно вработување, најмногу им лежи ним конкретно. И за таа цел се планира спроведување на неколку тестови. РИАС е еден од најпознатите тестови кои што им помага на студентите да се видат себе си каде се, да научат малку повеќе за себе. Ова не е единствената активност, напротив има уште многу повеќе. Кои се оние останати активности кои ги имате? Па во главном два типа на активности. Седните се промотивни активности на факултетот во насока на добивање на во насока на представување на ветеринарната медицина пред средношколците, а другата е во насока на работа и поддршка на студентите за да си го најдат своето место утре другиден на пазарот на трудот. Така. Кажавте пред малку дека ветеринарната не е само лечење на домашни миленичиња, за оние кои што се заинтересирани, кои што размислуваат понатаму таму да го продолжат своето образование, не се работи само како ветеринар, напротив има и многу други професии. Да, секако. Дипломираниот ветеринар, поточно не се вика дипломиран ветеринар, туку се вика доктор по ветеринарна медицина, бидејќи студиумот по ветеринарна медицина е интегриран студиум во кој што 3+2, нели она која што е вообичаено сега со кредит трансфер системот кај нас се споени во едно. И не само тоа, туку ветеринарната професија е една од ретките регулирани професии. Што значи тоа? Тоа значи дека точно се регулирани нивото на знаење и темите и областите кои што еден ветеринар, односно ние како образовна институција од областа на ветерината треба да ги покриеме. Така да тие се предности доста големи за идните студенти. А што би можеле да работат? Па,
Факултетот за ветеринарна медицина го покрива целиот мониторинг за храна. Ветеринарите не само во Македонија, туку во целата Европа се одговорни за безбедноста на храната. Се она што ние јадеме, без оглед дали е произведено дома или увезено од странство, се контролира и мониторира во лабораториите на Факултетот за ветеринарна медицина. Значи, испитување на храна можат да работат едните студенти без оглед дали е тоа, дали е таа храна од, мислам, дали се тие лаборатории некакви официјални, како што е Факултетот за ветеринарна медицина, нашите лаборатории, или лабораторија на некаков производен погон кој што произведува некаков тип на прехранбен производ. Понатаму можат да работат како лекари, односно ветеринари на мали животни, на мала пракса, потоа во голема пракса можат да работат во фармацевската индустрија, бидејќи постои многу широк дијапазон на ветеринарни лекови, освен хуманите се разбира. Можат да работат исто така и во администрација, бидејќи во Македонија и секаде постојат, еве кај нас имаме Агенција за храна и ветерина, понатаму имаме ветеринарна инспекција, кои што се грижат за здравјето не само на животните, туку и на луѓето, бидејќи во последно време концептот едно здравје или One Health е еден концепт кој што се труди да се развие и да заземе многу поширока димензија. Идејата е дека здравјето на луѓето, животните и животната средина не треба да се третира поединечно, туку треба да се третира интегрално. А сведоци дека навистина е тоа така, сме дека се во последно време се повеќе се појавуваат зоонотски епидемии, како што е, например, коронавирусот, кој што е зоонотско заболување, односно болест која што животните се пренесува на луѓето. Факултетот за ветеринарна медицина може многу да и нуди многу. Во контекст на тоа, колку младите се заинтересирани за факултетот и токму таму се гледат себе си во иднина? Па, во принцип, заинтересирани се, но недоволно. Има простор за поголем интерес. Оние кои што се заинтересирани се во принцип деца кои што ги сакаат животните и од мали скоро се определиле. Нашата идеја е да средношколците сватат дека не е само желбата за животните мотив, туку има и многу други. Може да биде желбата за заштита на здравјето на луѓето, грижата за храната која што јадиме, која што представува основен фактор за нашето здравје и за на луѓето и на животните. И така да не е тоа единствена причина. Так. Оно што е интересно дека од оваа година е буден предмет од комуникации во ветеринарството. Да, од оваа година воведовме таков предмет. Тоа е препорака на Европската асоциација на ветеринарни факултети на ОИЕ, кои што се гледале дека така наречените soft skills или меки вештини, меѓу кои што комуникацијата, од причина што ветеринарите имаат комуникација и со клиентите, и помеѓу себе, е недостаток на дипломираните ветеринари, но тоа во светот сега е тренд не само кај дипломираните ветеринарни доктори, тука и кај хуманите лекари. Здравствена комуникација е тема која што во моментот во науката, во применетата наука е хит. Така да, бидејќи, нели, комуникацијата е основен фактор за да имаме добри релации во животот, во сите сфери на живењето, а особено во сфери во кои што имаме потесна соработка со широк круг, дијапазон на луѓе од различни профили, како што е, например, медицинската професија, во која што влегува ветеринарната дејност, нели, каде што ветеринарните доктори имаат непосреден контакт со многу клиенти кои што дојдуваат во различни емотивни состојби поради своите миленици, кои што милениците знаеме дека денеска представуваат дел од семејството. Така да сметаме дека со воведувањето на овој предмет квалитетот на идните ветеринарни доктори и нивниот пристап во работата ќе се подобри. Професорке, ќе го искористам вашето присуство да ве прашам и за студентската организација ИВСА. Како студентите од ветеринарниот факултет се вклучени во сето ова? Какви проекти има? Какви проекти нуди? Да. Ние имаме еден интересен момент на нашиот факултет. Имаме две студентски организации. Едната студентска организација е студентскиот парламент, кој што, нели, е дел од парламентот,
правата и обврските на студентите на Универзитетот Кирил и Методи. И другата организација е меѓународна организација, ИВСА, што значи International Veterinary Student Organization, нели? Каде што нашите студенти соработуваат со студентите од цел свет. Разменуваат искуства, знаења, многу често патуваат во други земји, на други факултети. Ние многу често имаме гости, други студенти од странски факултети кои што доаѓаат кај нас. Оваа студентска организација е многу активна, многу добро работи, имаат безброј проекти, различни од типот на едукативни проекти, па имаат проекти за некакви промотивни настани, еве да речеме, неколку години поред го организираат еден настан во градски парк кој што се вика Ден на вашето милениче со цел подигање на свесноста за одговорно собственичство. Така да не би можела многу да кажам, ама знам дека имаат многу активности, дека често патуваат и ни доаѓаат гости од странство за да видат што ние работиме тука. Тоа е причина, може би, нив треба да ги поканиме да го договориме токму. Мислам дека тоа би било многу добра причина, да. И би било интересен тој разговор, бидејќи на вистина имаат што да кажат. Так. На крајот од нашиот разговор, пак, кои се вашите совети и препораки до академските граѓани? Па, моите совети до сите академски граѓани, идни и сегашни моментални, без оглед дали ќе се одлучат да го продолжат средношколците своето студирање на факултетот за ветеринарна медицина или некаде на друго место, е да го одберат она што сакаат да го работат, да се вложат себе си, да бидат навистина добри, колку се подобри експерти стануваат, значи толку се поконкурентни ќе бидат, поконкурентни утре други ден на пазарот на трудот. Професор, ќе ви благодарам за одвоеното време за разговорот. Ви благодарам јасно поканата. Одиме понатаму, кратка пауза, некаде околу, односно точно во 8 часот најновите информации од земјата и светот или вториот информативен блок.